Времето утре ќе биде променливо, облачно со повремен локален дожд со послаб интензитет. На планините врнежите ќе бидат од снег. Поради заладување во попладневните вечерните часови, слаби врнежи ќе има и на повисоките места. Ќе дува умерено во западните делови, повремено засилен ветер од југозападен правец. Утринската температура ќе се движи од 2 до 7, а дневната од 8 до 14 степени. Во Скопје околината променливо облачно со услови за слаб дожд, ќе дува и умерен ветер од југозападен правец. Утринската температура ќе се спушти до 4, а дневната ќе достигне до 11 степени. Во вторник ќе има преодно стабилизирање на времето, а во среда се очекуваат нови врнежи од дожд кои на места ќе бидат пообилни. На планините и на повисоките места врнежите ќе бидат од снег.